Почитувани гледачи, продолжуваме со втората сезона на серијалот Бизнес клуб на Стопанската комора на Македонија и Трето уво. Денешен нас гостин Андреа Серафимовски. Добро дојдовте. Добро ве најдов, председател. Сакаме да ви честитам. Ви благодарам. Како најактивен председател на Сдружение во Стопанската комора на Македонија. Јас сум долго и ретко можам да набрам луѓе кои како тебе одвојувале толку време од својата работа за да допринесат нешто за заедничкото добро во гранката кога што припаѓа. Што те мотивира тоа? Прво ви благодарам, многу ми значи тоа признање, зошто? Затоа што кога работите напорно и кога се вложувате себе си комплетно во некој процес или во некоја тема, често само се ги броите грешките. Така да никогаш сами на себе не си давате признање и тоа некако времето тече, вие си давате се некои критики и не сваќате колку сте били успешни или не сте били, се додека не дојде признанието. Ова признање многу ми значи затоа што не сум бил свесен, не сум очекувал, ниту сум планирал да имам било какво признање, сум планирал само да ја водам работата најдобро што можам и да дадам се од себе. Така да некако сета онаа тешкотија која ми беше затоа што сепак улогата моја во Сдруженијето е непрофитабилна, неплатена и сето тоа, значи се работи од џелба, од општествен интерес го рачунам ја и со тоа еден од најголемата моја општествена улога ја рачунам токму председателството во Сдруженијето, така да кога ќе ви дојде на крај признање, сваќате дека не е залудно сето она што го правите и нема мал ефект сето она што го правите, така да многу ми значи во признање. Драго ми е тоа, меѓутоа ние знаеме често да се народот што кажува да се посипа со пепел, затоа што се повеќе се критикуваме, а се повеќе простор оставаме да нешто што е добро го потенцираме, напредно го наградиме и така натаму, така да мислам дека и целта на нашата емисија е да афирмираме некои позитивни гледишта, за разлика од медијата во кој што живееме, каде што се апострофираат само негативностите. Андреа Серафимовски е член на управен одбор на градежното друштво Гранит АД Скопје. Точно. Ти добро знаеш што е за мене Гранит. Знам. Најдобрата компанија, да. И за мене исто. Така. Да. Како успеа да се одржи толку време? Гранит е компанија, една од најголемите компании во регионот, да. И компанија која за себе има многу дела кои што се стварале историски во многу години. Јас често знам да кажам зашто сме ние успешни во Гранит и зашто сме опстоиле, затоа што сме наишле на систем кој бил разработен и бил на прави нози, на прави темели поставен. Така да вие денес кога ќе дојдете да работите во Гранит, вие не допринесувате на почеток во ниедна смисла, него земате од системот се што ви треба. Тоа е голема благодет, поготово благодет на луѓе кои се амбициозни и кои на долг рок си своите кариери планираат. Така да во Гранит кога ќе работите ќе сватите дека секоја алка има зошто е тамо поставена и има своја вредност. Така да ни една улога, нити еден дел, нити една дејност не се потценува. Зашто? Затоа што спецификата која носи секој агол од нашата компанија е специфика која може да допринесе за креирање на зголемена вредност или за намалување на зголемена вредност. Крајната компанија која еве за брзо ќе слави 75 години од постоењето. Така да јас сум стварно почестен што сум дел од оваа компанија. На почетокот кога се вработив во Гранит знаев со што ќе се соочувам, но најголем совет што го добив од татко ми, а тоа е кога се вработував во Гранит, имав понуда да бидам вработен во Гранит или да се вработувам во Гранит. Нема да заборавам добронамерната да речам на некој начин и ми отвори очи таа на татко ми мисла, ми рече ти вработи се во Гранит 10 години работи, а после тоа ако сакаш остани работи, ако сакаш се работувај. Сега сфатив уствари што тоа тогаш во тој период значело. Да се научи школата. Па секако. За помладите генерации треба да знаат и да напоменеме дека Гранит е една од компаниите која што во текот на социјализмот, а и после него представуваше дел на големата четворка која е на градежни компании, која настапуваше насекаде во Европа и во светот. Да, сега сме во големата четворка на Балканот,
Да. но не се исти условите, така да борбата продолжува. Јас сум горд што Гранит се уште брои околу 1000 вработени. Горд сум на нашите пофалби што ги имаме во последно време, така да кај да одиме во странство имаме стварно една референца. Која се збори во матичните држави во кои што сме работеле, а се надевам дека во периодот кој следи и повторно ќе се вратиме на странските пазари за да можеме сето ова да го зголемиме дупо и да можеме да креираме на додатна вредност не само на нашата економија, туку и на нас самите. Малку луѓе знаат дека Гранит како голема градежна компанија е во врвот на листата на компании кои поддржаваат Стопанската комора. И финансиски, и организационо, и кадровски и така натаму. Што значи Стопанската комора за конкретно за Гранит? Значи, ние имаме сите како луѓе, да кажем, тројна улога. Едната е персонална, другата е професионална, а третата е општествена. Баш таа општествената улога на сите од нас, и као поединци, и као компании, е она улога која ни ги креира обкружувањето. Така да ние не можеме да се надеваме дека ќе живееме во нормална држава, дека ќе живееме во здрава држава, доколку таа општествена наша улога ја потцениме. И доколку само работи на нашата персонална и на нашата професионална улога. Мислам дека и Гранит, и вработените во Гранит, таа лекција имаат научено на почеток, и тој став сме го зазеле сите заеднички. Зашто? Затоа што и ние сакаме таму кај што екзистираме, таму кај што ни е матицата, а и јас сакам таму кај што ми растат моите деца и кај што екзистирам да гледам среќни луѓе. За да гледам среќни луѓе треба да го подобрам општеството, барем јас да дадам максимум, а и компанијата за која работам сигурно. Токму тој максимум се дава преку нашата општествена улога, а Стопанската комора е идеална и највисок степен на дејност што може да се случи за една приватна компанија или физичко лице, да соделува, да помага во работењето, активен да биде, се со цел преку Стопанската комора да делува на окружението во кое што живее. И јас ценам дека тоа ние ќе го работиме со дека постои компанијата и со дека ние сме здрави и живи. Браво. Страшо Милковски, човекот кој што стана обележје за Гранит во последните 30 години, покажа дека ако си стручен, ако си изворно израснат во организацијата, ако си упорен, можеш да направиш чуда. Полска, Република Српска, Украина, кај беше Хрватска, Албанија, Косово станаа трајни белези на уна што значи самостална Македонија. Зборувам за периодот во заедничката држава која Гранит беше присутен и на други континенти. Така натаму, али овие оставија сериозен белег на една фирма која што се бори лавовски на пазарите на Европа и постигнува огромни резултати. Тоа дело го настави и неговиот син Зоран, кој што денеска е активно вклучен во ова. Тоа го докажуваш ти, тоа го докажуваат на сите нивоа. И ако така сплотени настапуваме, мислам дека македонската економија има шанса. И примерот на Гранит е као косница, као матица на наша домашна домицилна фирма многу значаен да успее за да може да се створи такви предпоставки во другите делови на бизнисот во Македонија. Тешко е во Гранит кога ќе се вработите, има една тешка работа, тоа е како во таа голема конкуренција вие да испливате. Тоа не е проблем нас со нашите кадри што ги вработуваме. Значи, концептот на тоа да се вработите во Гранит да станете успешен е многу тежок. Зошто? Затоа што Гранит е компанија која сите своји дејности кои ги користи ги има како сопствени капацитети оформено и треба стварно да знаете и да умеете да стигнете до некоја положба која е повисока, да станете директор или станете член на управен одбор. Јас кога се вработив во Гранит имав голем терет, тоа е да се докажам пред институцијата, поготово пред нашиот тогашен генерален директор, затоа што он ја даде шансата неизмерно и ценам дека тоа што е Гранит денес е највеќе, без разлика на се останато што се случувало, е највеќе на проценката на нашиот тогашен генерален директор да ја смени генерацијата во 2013-2014 година, кога никој тоа не го направи. Ние тога бевме таа генерација која ја замени старата генерација, ние бевме плејада на инженери кои денес се сите претежно успешни проект менаџери и директори. И јас лично рачунам, моје лично мислење дека таа храбра смена тогаш за која што он имаше критики од сите страни, ја доведе фирмата да биде сега како што е. Во тоа време најуспешните наши сегашни директори и менаџери се вработија, во тоа време неговиот син и неговата ќерка ја презедува фирмата да работат.
И ние сепак имаме уште една, сите заедно имаме уште една тешка задача, а тоа е неговите потомци да го достигнат него, а ние да ги достигнеме успесите што ги прави во граните во Така и тука мора да се напомени доведувањето на кадар од страна надвор од Македонија за вредни проекти. Тоа го имаме, имавме доста стручњаци сега работат од странство, поготово делот на правниот сектор, делот на градежништвото. Не можеме на тоа да останеме имуни, затоа што нашиот став е дека секој што ја разбира работата и може да работи за нас, може да дојде во нашиот дом. Така да во принцип имаме доста странци кои работат во нашата компанија, кои part-time, кои целосно. И се надевам дека многу учиме од нив, они учат од вклопувањето во нашиот систем и така заеднички некако ја градиме компанијата да остане тоа што... Андреја Серафимовски, значи председател на Сдруженијето за градежништво и градежни материјали на Стопанската комора. Андреја Гранит, ти некако си го презеде тоа. Уз комора ви викаат Андреја Гранит, а? Па добро, некако. Роден гостиварец, живее во Скопје. Точно. Тоа мене многу ми се бендисува, затоа што јас јавно прокламирам дека треба кадрови од натрешноста се повеќе да доаѓаат во Скопје и обратно. Точно. Па некако ние од натрешноста посме агилни, поамбициозни сме, некако сакаме најверојатно да излеземе од средината во која што сме. Јас имав среќа да растам во едно опкружување на интелектуалци, почнувајќи од моите родители, па се до цела моја родбина и некако таа амбиција беше кај мене можеби поголема него кај другите, затоа што гледав што се случува и што може да направиме. Не, него сите ние би биле гаранција за тој процес на децентрализација кој што мислам дека е многу битен за развој на државата. Секако. Да се тргнеме од ова што значи концентрација на све и се што во Скопје и да го направиме просторот целосно искористено од државата е значајна работа. Па тоа е градежништвото, токму и тоа го прави, иако не се гледа, ние на проектите што ги имаме, претежно не се во Скопје, таму ни е целата инфраструктура, таму ни се сите луѓе, сите тие таму делуваат, живеат, некако дава додадена вредност токму на регионите во кои што работат. Последниве 10 години често пишувам написи кои што се предизвикани од она што го гледам при посета на компаниите, при посета на градовите и така натаму. Ако пишувам за градежништвото, тие се не чита. Знаеш зашо? Не. Не. Заради големата традиција. Градежништвото во Македонија помогна на милиони луѓе да се етаблираат, да се снајдат, да ги школуваат децата, да изградат куќи, станови и така натаму, остана во најдобро селјавање. Дали ние уште еднаш ќе го повториме тоа и дали сме на пат тоа да го направиме? Градежништвото е една од трите најголеми стопански гранки во нашата република. Гранка што брои околу 50 и на во моментот 46.410 вработени. Една силна гранка што може да биде мотор на економијата и не само во нашата држава, туку може да биде да стане дел и како најголем наш извозник и на работна сила, а и на прилив на странски девизи во нашата компанија, да не одлеваме веќе наши пари во странство, некако да пробаме да донесеме пари од странство во нашата република. Традицијата се препознава во градежништвото на секој чекор. Сите оние компании кои долго работат имаат некоја традиција, во духот на компаниите се познава дека таа традиција се негува и дека луѓето не ја работат само заради профит работата, него ја работат и од љубов. Така да рачунам дека ова стопанска гранка, како една од трите најголеми стопански гранки, мора да дојде на пиедестал на интерес на државната заедница, се со цел да го искористиме сето он потенцијал кој го нуди градежништвото, а кој не е искористен во моментов, јас барем така чувствувам и така знам, се со цел за да можеме не само да креираме додатна вредност тука на економијата, туку да креираме додатна вредност која би ја влечеле од странските пазари. Има македонскиот градежништво потенцијал со некои краткорочни, да кажам, мерки, долгорочна стратегија, можеме стварно да се гордееме еден ден со тоа дека имаме стопанска гранка која не обележува како држава, а потенцијалот се сигурен дека постои. Тоа е многу точна констатација, затоа што ние не можеме да направиме никаков радикален скок во развојот ако не влеземе во инвестициони активности, а тие не можат без градежништвото. И мислам дека е клучот на таа работа тука да работите кои што можат да ги изведат домашните компании градежни, да ги изведат и да се дигнат на едно повисоко ниво и да допринесат за раст на GDP-то и на инвестиционите активности кои што ќе има како последица резултат поголем профит за компаниите, поголем стандард за граѓаните.
Секако. Ние се бориме за тоа долго време, меѓутоа тешко ни оди. Тешко ни оди, но сепак јас сум оптимист дека тоа може да се случи. Кај нас ние сме мала држава, кај нас може за многу кратко време да се случат многу големи работи, како што за кратко време многу лоши работи се случат, така мислам дека и обратно за кратко време многу добри работи може да се случат. А се надевам дека државата од ден во ден е се посвесна и посвесна што значи македонска оператива, што значи голема фирма. Затоа што доколку погледнеме во околината, па и подалеку ќе видиме дека за секоја голема светска европска компанија градежна стојат државни институции и како заштитници. Без тоа не можеме, зашто главните инвестиции се инвестиции кои ги пропишува државата. Така да ценам дека државата во наредниот период мора да се заангажира, градежништвото да дојде до пиедестал и мора да се заангажира компаниите да работат подобро, да се обезбедат подобри бизнис клими во кои што ќе работат градежниците. Јас тврдам денес дека до подобар стандард на работниците можеме да дојдеме само со поквалитетни фирми и со подобри услови за работење во фирмите. Не можеме да очекуваме поголеми плати на работниците и здрава економија доколку се движиме до компаниите да работат по цени кои се на да не кажам еквивалент на нула или минусни, а работниците да очекуваме дека ќе бидат се побогати и побогати. Главната формула во оваа држава ценам дека е зголемување на капацитетот на компаниите, иако потенцијалот го кажавме веќе дека го имаме, зголемување на нивниот активно учество на големи капитални проекти по добри цени, се со се да можеме да го дигнеме и стандардот на работниците, тоа е стандардот на луѓето. Ево да ја повалим и владата за последниот потез кога даде согласност и во Стопанската комора се формира работно тело кое што се работи таму и во владата, заеднички да ги поттикне инвестиционите активности и работата на градежништвото. И дека во тој правец мислам дека имаме добар напредок, затоа што се контролираат недавно работите. Али оно што како краен продукт треба да излезе од тоа е нашата желба да склучиме еден договор со владата и да ги регулираме клучните прашања меѓу градежништвото и државата, јавниот сектор, за напредок понатамошен на оваа значајна гранка. Круна на она што го работеше Сдруженијето во последните 10 години, го ценам оваа соработка со владата, која без активно учество на вас како претседател и активно учество на премиерот на републиката, немаше да биде во овој обем по кој што сега го правиме, а тој обем е многу висок, така да тоа го рачунам ова партнерство некако и оваа соработка што сега ја креиравме, за која што треба да престои подпишување на меѓусебна спогодба, тоа сето да го озваничиме, како еден од најголемите успеси и за комората, но и за Сдруженијето кое го водиме. Тоа дава голем поттик на нас градежниците дека ќе се решаваат проблемите после 3-4 состаноци кои ги имавме во владата активни. Гледам едно раздвижување што не сме го виделе, барем ја додека сум претседател последните 10 години, значи дефинитивно владата сака да се постави како партнер на градежништвото, а не како оценувач на градежните состојби. Мојот став е се додека не седнеме заеднички да ја сработиме работата, зашто една работа за да се сработи мора да се сработат сите чинители кои се учесници и да нема подчинети и надценети страни во соработката помеѓу тие чинители. Така да ова наша соработка ја гледам како едно големо партнерство со кое што градежништвото сигурно ќе добие во иднина. Се сеќавам на моите први впечатоци од градежните компании на работните акции. Многу луѓе не знаат дека работните акции не беа форма на практично дотирано и работење и дружење на младите генерации во тогашна Југославија, него форма на пазарно работење кое што беше организирано на начин да ги оспособи луѓето за предизвиците кои што постојат пред нив. Јас научив многу на нив, али се сеќавам на една слика на Стреџево кога ги пречекав како 18-годишњак. Дојде председателот на владата Благој Попов и 4 големи директори и тоа како да се дрмаше патот под нив и тоа од големината и моќта која што постоеше. Гранит, Пелагонија, Маврово и бетон. Да. Столбови денеска од нив остана само гранит. Што е причината? Тоа дека остана гранит за нас изгледа дека е добро, ама ја можам да кажам со 100% сигурност дека тоа е многу лошо да станете сам во една држава без конкуренција на тоа ниво, затоа што ќе останете неразбрани и ќе останете со проблеми кои ќе бидат само ваши и ничиви други, што е многу тешко за решавање.
Нема содружник. Нема содружник, нема конкуренција, нема надпревар, немаш нешто да се повикаш, немаш што да се споредиш. И само работата надвор од границите на државата во тој случај ти дава некоја реалност кај си ти и што треба да правиш, затоа што во една држава каде што вие сте најголеми, а другите се помали, прилагодувањето е од подобар кон полош, што не е добро за компанијата, а ние сакаме да имаме прилагодување кон подобри, така да или ќе имате конкуренција во државата или ќе мора надвор да одите, за да можете да станете се подобри и подобри, во се друго е ризик за компанијата. Така да... Тоа е следното прашање. Што треба да направи Стопанската комора и Сдруженијето за градежништво да и поттекне процесите на излегување надвор од Македонија на градежните фирми? Ние се тоа што го работиме во моментов, тоа треба да се направи, значи да ги подобриме прво условите овде македонските компании да заработуваат и работат, затоа што дома ако не работите и не заработувате, тогаш никој нема да ве земе ни во странство, нити ќе можете у странство да се прилагодите. Значи, прво македонските компании треба да ги искористат своите потенцијали на домашното, да ги направиме компании со референци, со кадар, за да можеме да излеземе надвор и да можеме успешно да работиме и соработуваме. Ако погледаме околината во која што живееме, ќе видиме дека сите држави некако го затворија стопанството, поготово после ковид кризата, и сите имаат на кој начин секој специфична стратегија како го бранат нивното градежништво. Ако трнеме од Словенија па се до Бугарија, ќе видиме дека бугарите, да речеме, пред 10 години нема здрава градежна фирма, сега имаат над 10 фирми само со тунели што се занимаваат. Ако погледнеме во Република Српска и во Србија, ќе видиме дека и таму има компанија од Република Српска, што е лидер во еден од најголемите компании. Ти спомна 4 фирми сега на Балканот, кои се? Па 4 не се 4, ако видиме во Бугарија ќе видиме, значи што се на нивото на граница. Поголемина па Интеграл инженеринг од Република Српска е фирма која се издвојува, Милениум Тим исто во Србија, во Хрватска немаме таков, немаме во моментов тој габарит на домашна компанија, што е голем проблем, затоа и сега во Република Хрватска се преземаат многу мерки за домашните компании повторно да заживеат, исто и во Словенија. Така да имаме многу добри и лоши примери во околината, но сите примери се за тоа или да го зачуваат стопанството, креирајќи услови кај што домашните компании се фаворизирани, или пак не го направиле тоа, па сега се каат, како Хрватска и Словенија, па сега закаснето ги обезбедуваат тие услови во кои случаи е многу тешко повторно да подигнете. Значи голема фирма, така да ние додека имаме граници, додека имаме и други малце поголеми фирми, сепак има и во нашата држава фирми кои бројат на 200 вработени, треба да креираме услови во кои што во домашната економија ќе ги зацврснат своите позиции, значи ќе добијат референци, ќе добијат стручен кадар, ќе може да ги завршат тука работите професионално по добри цени и во добри услови, секако дека тогаш самите компании без ничива помош ќе може да излезат во странство и да добиваат тендери. Да добиваат. Да. Во тие, да речем, проблеми со кои се сретнуваат на тој пат сретнуваат компаниите градежни, во врвот беа прашањата на разрешување на тендерите и прашањата што беа врзани со функционирање на државната администрација. Зашто тие две прашања предизвикуваат сериозен проблем? На неколку наврати во минатите години, значи ги потикнувавме овие прашања како здружение и како комора, јас сега ги наспомнувам само уште еднаш. Значи мора да промениме нешто во системот на јавни набавки. Мора да добие градежништвото на предпознатливост. Не може јавна набавка во центарот на Скопје и во центарот на некое село во внатрешноста, согласно големината и габаритот на војужувањето, да имаат ист третман. Така да се надевам дека Димитрија Чубовски ќе ја заеме, улицата што оди во собрание, било каков обем да има, дали од 50 и од 100 метра, дали чини 100.000 евра или 200.000 евра, сепак таа треба да има одна висока важност, за неја треба да се креираат критериуми, кои се можеби едни од повисоките, зашто тука се движи цела наша република и сите дипломатски кораби и сите представници на влада и собрание. Така да мора да најдеме препознатливост прво во градежништвото. Кога ќе го најдеме тоа препознатливо, мора да ги креираме условите. Најниска цена како критериум видовме до кај на дотера. Имаме еден куп, значи, не дефекти, да кажам, на патиштата кои се поправаат секојдневно и мора ние да се одредиме дали ќе работиме ефтино и брзо или ќе работиме квалитетно и нормално. Јас сум за тоа да работиме квалитетно и нормално и во моментот јавните набавки не ги препознаваат тие карактеристики.
денес во јавните набавки, толку учествувате во јавна набавка на која се распишува и е финансирана од буџетот на републиката, ќе добиете некои нормативи, некои услови кои што може да ги задоволуваат и фирми кои не се толку добри, не се референтни, и тука сте вие на некој начин поскапи, на некој начин стрчите во целата работа, толку пак учествувате на тендери кои ги пропишуваат институциите, се финансирани од странски инвеститори како Светска банка, Европска банка за обнова и развој, ќе видите дека тука ние не сме конкурентни, не се креираат условите врз база на критериуми и услови кои владеат во републиката и врз база на капацитети и можности кои ги има републиката во која што се распишуваат. Тука македонските компании се неконкурентни, дури не може да учествуваат некако лидери на конзорциуми, нити како партнери во последните тендери не може да учествуваат, што значи дека имаме еден заклучок дека доколку сте добра, нормална компанија во Македонија, сте во најлоша состојба, од една страна не можете да учествувате, треба да учествувате на едни тендери како подизведувачи, а може да ги задоволите условите, да допринесете и квалитетно и брзо да го изградите патот и да бидете главен изведувач, што е секако примарна цел на нашите компании, а од друга страна имате критериуми кои ги запазуваат компании кои не се на вашиот ниво и тука борбата изостанува. Добро, Андреј, имам едно просто прашање што секој може да го разбере. Обичниот граѓанин знаеше дека во изградбата на автопатот за Охрид се вклучени фирми без никакви референции. Најголемата референца им била тротоар што направите. Како вие го доживувате тоа? И зашто не реагиравте? Законот за градба ги пропишува условите во кои што може да се работи. Една од нашата заложба како здружение е токму промена на тој закон за градба. На автопатот Кичево-Охрид, па и на другите патишта, гледаме дека сите аномалии што ги имаме административно правно, што ни се протегаат низ годините во Македонијата, се случуваат на сите патишта, не само на Кичево-Охрид. За жал, на Кичево-Охрид добивме една констатација што е многу болна за нашето градежништво, а тоа е дека македонските компании изведува над 50-60% од работите како согласно договорот. Но сепак, затоа што не се главни изведувачи, сите овие застои проблеми падна како трошок на нивен грб. Кичево-Охрид е, ако гледаме суштински, за македонското градежништво, еден показател зошто македонските компании треба да бидат главни изведувачи на проектите, а не да бидат подизведувачи, и како може да делуваат во рамки на тоа да бидат подизведувачи или изведувачи. Јас ви тврдам дека домашните компании, ако беа главни изведувачи, тогаш и на државата ќе им беше полесно да ги решава овие проблеми, а и на компаниите ќе има додатен мотив да ги решат. Овој пример е елокватен пример за тоа зошто би требало македонските компании да работите како главни изведувачи, затоа што на одредени делници дури работа од главниот изведувач да не се ни гледа, да го работат тоа се македонски изведувачи. За многу нешта тој пат треба да биде пример во државата. Еден е овој што го кажа ти. Второ е самото однесување на луѓето на кои што тој пат ќе им служи. Да некој ти донесе инвестиција од 400-500 милиони и да не одржиш една пресконференција да кажеш и да ви покажеш и радост или да критикуваш зашто се касни и така натаму. Е многу интересна работа. Као да се умрени луѓето и као да не знаат тој што ќе значи. Тоа значи дека за пола сат ќе го скратиш патувањето и ќе му го донесеш езерото поблиску до Скопје. Тоа значи дека целокупниот потенцијал на Скопје туристички може да биде ставен, па и ресторански. Ќе може да се оди во Охрид, да се руче и да се врати назад. Значи, сите тие елементи зборуваат, ќе да отвори према Албанија, према Грција и така натаму. Некако чудно однесување во кое што, тоа така. Мислам дека треба да се стори атмосфера на патриотизам, висок степен на патриотизам е да се заврши тој пат, да се тој преокрене регион, да од него произлезат искуства кои што после ќе користат компаниите за излез надвор и така натаму, а домицилното население да почне да се крижи, односно да сочувствува и соживува со тоа што се прави, затоа што без тоа само со постојани критики не можеме да одиме напред. Секако. Така да покрај ова и таа задача треба да имаме корпоративна и општествена као одговорност, заради тоа што мора да се создаде таков амбиент ако сакаме да одиме напред. Сакам малку околу инженерскиот кадар во градежништвото. Ти си дипломец на градежниот факултет наш. Какви се твоите оценки за капацитетот на таа институција? Од година во година интересот за градежништвото е се помал и помал, за жал.
Тоа е продукт на негативната доминација што има градежништвото и по медиумите и општо во општеството. Значи ние од градежништвото створивме една гранка по која што постојано се критикува, и тоа доведе до тоа да интересот на граѓаните за оваа струка која е многу тешка иначе и за која што треба процесите обратно да се одвиваат, да дојде до еден момент кај што студентите на факултетот од секоја година се во помал број. Се надевам дека ќе станеме свесни дека токму спротивно треба да правиме, место да критикуваме гранката треба да ја поттикнуваме. Затоа што таа е многу тешка гранка, се работи во исклучително тешки услови, значи работите на -20, работите на +40. И во земја каде што таа гранка има потреба од кадар, потенцијален кадар што ќе работи во гранката, мораме да најдеме начин некако да промовираме гранката и да ги кажуваме и низините добри страни. Почита која имаме и како компании и како поединци во регионите каде што сме работеле е неизмерна и никако не можеме тоа да го претвориме во пофалба на некој начин, а секојдневно сме изложени на критики, така да никој да кажам еве денес не зборува за тоа дека македонски кадар со просек од 36 години го изгради конзолниот мост кој чини 15 милиони евра на Кичево Охрид. Никој не разговара за големите потфати за реконструкција на мостови спрема ДВ Баер, кои беа исклучително тешка инженерска работа, дека тоа го сработија македонски инженери исто со некој просек околу 40 на години. Така да за нашите успеси тешко се разбира. Никој до ден денес ја ви уверувам дека успесите што ги направи нашата компанија, македонска компанија во Република Српска, не ги ни познава, нити е запознаен, а доколку одите во Република Српска ќе видите дека на секој чекор се пофалбите за нашите инженери, за нашата компанија, таму за работата што е сработена, така да не успеавме некако од градежништвото, не успеваме да го концептот да го создадеме, дека ние треба да го поттикнеме, да ги охрабруваме луѓето да работат, затоа што се работи за исклучително тешка професија, која се работи во исклучително тешки услови и тоа се го зема данокот. Градежниот факултет е еден од најдобрите градежни факултети во Скопје на Балканот, значи тоа тврдам одговорно, и посветеноста нивна кон решавање не само на образовни, туку и на практични прашања преку институциите кои ги градат капацитетите на наша држава е неизмерно и во голема мерка, така да јас се апел наше и морал да покажеме према оваа институција е тоа да ја помогнеме, тоа да го формираме градежништвото, да дадеме поттик, да дадеме подршка и да се обидеме во што помала мерка ги броиме грешките, а во што поголема мерка успесите ги промовираме. Мислам дека полека ќе созрева тоа време, али тоа е и наша улога. И централната улога рековме дека излегување на странските пазари, враќање на она доминација што имаше граните и македонските компании исто така покрај него. Така да мислам дека е целта поставена, кадар викаш дека градежниот факултет е добра институција и пари, има ли пари? Па ликвидноста секогаш е проблем, не поготово за држава како што е нашата, но овие заеми што сега ги договара владата даваат некако надеж дека нешто ќе се излезе од некоја рамка која цело време се промовира и која владе во која што секогаш недостасуваат пари, а парите се главниот мотор на градежништвото, затоа што видовме дека развојот на градежништвото е секако блиско поврзан во реализација на капитални инвестиции, а капитални инвестиции па реализација е многу тесно поврзана со тој издвоени средства и обезбедени средства. Така да можам да кажам дека новите заеми што ги договара владата, мислам дека може да не изведат од таа рамка во која што сега се наоѓаме и може да ни дадат, доколку македонските градежници имаат главна улога во креирањето на додадената вредност и бидат главни чинители во тие проекти што ќе бидат финансирани од тие заеми, би можеле многу да ни помогнат за брзо време нашите компании, дури и оние кои се од помал обем да ги прошират своите капацитети, да можеме да оформиме барем неколку компании кои ќе може да излезат на странските пазари.
како човек, како поединец, ето како инженер, си имал ли свој сон за градежништвото? Секој инженер сонува за некој голем објект. Имаш учествувано во реализација на низа големи објекти, кои што ќе останат трајно во функција во државата и надвор од незе каде што градиш. Има ли над тоа Андреа некаква цел да направи нешто? Секако, дека има амбициите како човек, секогаш ви се зголемуваат. Така, например, не знам, кога почнавме да градиме кулата на Водно, имавме амбиција да изградиме. Тоа беше еден проект за кој што во тоа време... Тоа е кулата на АЕК? Да, кулата на АЕК. Тоа беше еден специфичен објект. Исто така... Да ти кажам еден коментар, сега извини што те прекинувам. Ми кажа еден човек, седи во кола со мене и гледаме и вели треба да се премести крстот затоа што сега е доминантна АЕК кулата. Така е? Точно е, да. Имаше идеја на почеток да се премести локацијата, па не може да не даде подобра локација, постане иста. Тоа кој беше премиер Никола Груевски, имаше и таков одит. Зашо е толку голем овај? Значи, антенскиот систем. Антенскиот систем е голем затоа што он се неговите планирања каде да се наоѓа и колку да биде висок зависи од фреквенциите. И точно тие мерења го даваат точната локација кај да се наоѓаат тие антени, кај ги имале најдобар прием. Да, и мислам дека тоа е на тој начин одбрана, тоа беше задача на АЕК, но секако дека така се бара локација на кулата. Така да, например, мене ми беше голем предизвик Македонската филхармонија. При изградба на проектот 2014 Скопје, во тој проект некако видов некоја специфика и целосно се дава при реализација. Да, целосно се дава во реализацијата, тука добив признање што сум особено горд на тоа признање. Исто така кога почнавме да работиме во странство, ни беше предизвик во странство да се покажеме во најдобро можно светло, тоа го остваривме. Самите креиравме некои наши нови тимови кои работеа на работи кои не беа до тогаш во Македонија познати, како например во изградба на конзолни мостови. Така да амбициите се секојдневно тука се менуваат. Мене ми е многу мило што амбициите наши се зголемуваат со текот на времето. Проектите кои ги работиме имаат поголеми барања, така да се надевам дека еден ден ќе можеме некој специфичен објект, поготово мост, би било мојата желба да работиме кој ќе биде со големи распони, кој ќе биде надвор на нашата држава и кој ќе биде символ на некој град или држава, да го изградиме тој. Повеќе од овој кај Добреновец? Поголем, да, е 400. Тој во Добреновец е најголем во распон во Македонија, ама секако дека за тоа какви мостови можеме и мислам дека сме стремни да изградиме, мислам дека амбициите наши се на многу поголемо ниво. Супер. Зашо цените на недвижности да растат? Зашто поборавачката е поголема од понудата. Мислиш дека пазарни причините се? Па пазарна е нашиот после 2000... Како ако тврдат дека има 5000 станови не все? 5000 станови има, ама добар стан во општина, со големи трансакцијска активност не можете да купите во градба, во моментов. Така да после 2021 некако народот се научи и доби уверение дека она што ќе го купите во недвижнина ќе може да се зголемува вредноста од година во година, така да после 2021 година луѓето што има купено станови, макар и втори, трети, четврти станови, им порасна вредноста за 50%. Сега во држава во која што многу сте ограничени во тоа кај може да вложувате и како може да ги инвестирате вашите пари, многу од нашето население виде токму причина да инвестира во недвижнини. Така да сега во големите општини што се актуелни и атрактивни за изградба на стамбено деловно простор, не можете да најдете стан за купување кој е во зграда веќе изградена, сите тоа се продава во текот на градбата и додека побарувачката е поголема од понудата во тие општини, не може да се стабилизира никако цената, не само во тие, него и во другите општини. Од аспект на вашата бранша има ли инфлација? Во нашата бранша има страшна инфлација. Значи, при влезот стоките. Ја ќе дадам еден пример, сега ние на проектите од финансирани од Светска банка и Европска банка за обнова и развој, при потпишување на договорите, имаме клаузула дека користиме клизна скала. Таа клизна скала токму треба да ја покаже инфлацијата на тоа што се случува на пазарот на градежништво. Верувајте дека последниве години за проекти што ги имаме, што ги работиме од 2017, 18, 7-8 години, таа клизна скала е 20 до 25% помало од реалната состојба. Клизната скала. Значи би требало да покаже 40%, да речеме клизната скала ефект кој ние го осеќаме на градилиште, она покажува 25%. Така да инфлацијата е огромна,
во моментов се стабилизираат состојбите, а на кој ниво ќе се стабилизираат зависи од капиталните инвестиции што ги реализираме и од а во зградите ќе зависи од интерес, од начинот на градбите, количината на градбите и побарувачката. Тоа значи дека во понатамошниот период треба да очекуваме натамошно зголемување на цените на становите. Па јас мислам треба да очекуваме стабилизација на цените на становите, но да видиме на кој ниво. Тука се случува еден друг феномен што е многу интересен, значи во моментов ние ќе почнеме да разликуваме што претходно не го правевме, а требаше да го правиме, што значи нормален стан за живење, а што значи ексклузивен стан за живење. Ние сега имаме репери за цена на станови кои се ексклузивни. И да речеме кога ќе кажеме дека некој стан се продава по 3.500 евра квадрат. Као да станува правило. Да, како тоа да е општа цена за сите станови. Се работи за изним. А се работи се работи за исклучок, така да еве на пример у Белград има станови кои се продаваат и по 10.000 евра квадрат, па не важи 10.000 евра како квадрат дека е цената на сите станови. Така да мислам дека ќе почнеме да ги разликуваме константната цена на станови за нормален квалитет и ексклузивната, и таа нема да биде репер едната на другата. Кога е роден Андреа Серафимов? Андреа е роден 24 август 1984 во Гостивар. Многу млад. Па кога станав директор, тогаш некако се осеќав млад и кога им кажав дека имам 27-8 години и таков фидбек добивав сега некако дали дека сум победен, дали председател колку си на раздружениот Па сега оваа година 10-та година. 10-та година сум председател, 10-та година сум член на управен, а некоја 15-та година скоро директор во граните. Да. Така да. И шанса добиваат младите, добиваат. Сега повеќе од било кога. Ние тогаш сите ја добиваат шансата, дури и роковите за нив просперитет се скратени, на менталниот склоп додека ми се смени, таа шанса ќе ја губим. Значи јас како член на една од најголемата организација во мојата компанија оператива, верувајте, многу ми е жал одредени личности кои ги губат своите шанси, несвесни за тоа што го добиваат. Несвесни. Да. За кого најава Андреа во фудбал? За Реал Мадрид. Зошто? Зашто се најдобри. Секогаш. Да. Што има предизвик во животот? Битен дел. Ванот. Сите предизвици што ги имам ја некако Ван работа. Ван работата, значи сите предизвици што ги имам некако ги остварувам. И на почетокот кажав персонално сум исполнет, сум сопруг, сум во среќен брак, не зборам сум среќен брак, среќно сум се оженил, него среќно живеам. Имам деца кои се здрави прави, значи кои си го чекорат својот пат, професионално го работам тоа што го работам. И оптеретен сум со мојата професионална и приватна работа и со приватна улога и општествена да бидам на највисоко ниво и не можам да се посветам на се останато додека ова не го доведам до совршенство. Што кола вози Андреа? Андреа вози Мерцедес. Како? Службено. Не, мислам кој модел. ГОЦ. И задоволен си? Задоволен сум. Повеќе не беше. Викаат Мерцедес, па 15 точки, па другите. Па задоволен сум кола како кола, дури нова интересна кој ќе остане иста како сите останати. Колите или се нови или се стари. Колата обично човек со твој перформанс ја сваќа како алатка. Да, точно. Ја сваќа како нешто. И доколку некогаш сум уживал да возам, сега уопште не уживам да возам. Туку ми е некако време кое повеќе ме истоштува него нормално. Дечките рече дека имаат некакви предиспозиции, може да се идентификуваат уште сега или не? Не. Каде ви одете? Кој правец? Не. Само да се здрави, живи, да се паметни, иначе самите ќе се изберат. Така да можеме карактерот ќе го идентификуваат, ама професионално се тешко се. Тешко. Да, за карактер знае, не? Кој каков ќе биде. Ќе обстои ли Македонија? Ќе обстои, сигурно. Сигурно. На што го базираш? На желбата на поедини личности оваа држава да не згасне. Значи, верувајте дека сведени сме, моje мислење, дека од ден во ден имаме се помал квалитет во сите области. Послаби политичари, послаби бизнисмени, послаби работници, некако, но тоа го препишувам на прилагодувањето кон новите состојби. Во време кога иселеноста е огромна и кога луѓето млади својот просперитет го гледаат во странство, многу е тешко државата да обстои, но ова што го прави комората поготово
И ова што го прават фирмите во рамките на комората, тоа се најголемите фирми, ми дава некако поттик дека некој стандард запазуваме и некој пат чекориме како што треба. Тоа што владата во моментов многу ги почитува чекорите на Стопанската комора ми дава уште поголем поттик дека више политичарите стануваат свесни дека не може да се делиме на олигарси, директори, работници, дека сите својата улога треба да ја завршиме максимално позитивно и максимално квалитетно колку што можеме, ако сакаме да креираме систем во кој што сите ќе живееме нормално. Така. Мислам дека дадовме одговор на многу значајни прашања од развојот на државата, дадовме проценки ето и за иднината. Не е така розова ситуацијата на регионален и меѓународен план. Секако. Зашто? Па во време во кое што се зголемуваат воените капацитети, секако дека треба да се загрижиме, поготово во време кога една Германија ги зголемува, има официјална политика да ги зголемува своите воени капацитети, а и гледаме цела Европа, не можеме да бидеме мирни, не можеме да бидеме имуни на ситуацијата, така да ситуацијата во која се наоѓаме е тешка. Зашто би се производувало оружје ако не би имало војна? Тоа е точно. Јас не знам. Точно. И изјавите Ние сме во исто разговори со германски фирми кои што сакаат да вложат во таа работа во Македонија и се чудам што е тоа. Точно. Одредени германски компании своите производствени капацитети ги префрлија од производство на опрема во производство на воена опрема. Така да ние као најмала држава тука секако дека треба сме најзагрижени и со оглед на тоа дека сме со најмали капацитети. Чудно, Андре, се дешават, сите очекувавме да светот стане едно мало село, кое што со стандардизацијата ќе постигне еднаков обсек на функционирање и така натаму, а добивме затварање на сите можни начини и ставање на личното пред општественото и пред меѓународното. Неверојатен заокрет во брзо време се деси. Точно. Сето тоа она што мислевме дека усвари више не постои, испадна не дека постои, туку и дека е официјална политика на одредени држави. Да. Така да тоа треба да ме заплашува малце, но јас сум оптимист, мислам дека човекот сака да живее во една нормална и здрава средина и дека со се ќе се Јас мислам дека добро се одредени нашите приоритети, тие се три, воглавно почиваат на три столба, извозот, мораме да го зголемиме. Тоа е прашањето на соодветен систем на образование за потребите на бизнисот, што ќе работи и ќе создава кадар. И третото прашање е регионалната соработка. Без регионална соработка тие сме мали. Да. И гледам дека тука се работите усмерени и веќе имаме и кадар за тие способено и така натаму и владата го препознава. Меѓутоа морам да кажам дека се согласувам со твојата констатација дека првите зраци на надеж дека јавниот и приватниот сектор ќе најдат начин и модус заедно да соработуваат во интерес на државата се тука на маса ги имаме и така да мислам дека наредниот пат ќе зборуваме за уште по конкретни резултати, затоа што градежништвото тоа го заслужува. Мене ми е чест и задоволство што седам и денеска разговарам со тебе што работам, затоа што мислам дека градежништвото треба да ја врати својата улога, бидејќи покренува други стотици дејности кои што се од интерес за развој на бизнисот во Македонија кај малите предпријатија. Така да ние не треба да го гледаме само неговото значење изворно, него треба да го гледаме поширокиот контекст на тоа. Ти благодарам. Задоволството беше моје, ви благодарам и на вас.